За само 3,5 години, долгот на јавното претпријатие Солидарност Виница е зголемен за дополнителни 100.000 евра, велат од ВМРО-ДПМНЕ, повикувајќи се на податоци од завршната сметка на претпријатието. Очигледно е дека загубата од 3 милиони денари, која што беше прикажана со вториот квартал на јавното претпријатие, е анулирана, но обврските спрема добавувачите се зголемени за 2,2 милиони денари во однос на 2019 година. Вкупниот долг на јавното претпријатие за само 3,5 години е зголемен за 7 милиони денари. Односно, истиот изнесува вкупно 28 милиони денари. Тврдењата на ВМРО-ДПМНЕ за зголемување на долгот од 21 на 28 милиони денари, директорот на јавното претпријатие Солидарност, Александар Трајков, ги отфрли како неточни. Прво, не знам од кај им се овие бројки дека долгот од 21 милиона зголемен на 28. Точно е дека во 2017 јавното претпријатие оставено со долгови према правните лица и државни институции од 21 милион денари, меѓутоа дека сега е толку должно, апсолутно не е точно. Така да, најостро и најодлучно ги отфрламе овие, да кажам, тврдења нивни искажани, меѓутоа тоа не се точни бројки, не се точни податоци.